Општина Ресен се вклучи во проектот Македонија без отпад, каде заедно со јавните претпријатија Македонски шуми, Македонија пат и Пролетер денеска и утре преземаат активности за чистење на дива депонија на местото викано Макази, кое се наоѓа во непосредна близина на Ресен. Се чисти дивата депонија на местноста викана Макази, во непосредна близина на град Ресен, на местото каде што некогаш беше базата на градежното претпријатие Бетон, каде што наидовме на нешто повеќе од 300 метри кубни градежен и друг вид комунален шут, и кој што овие два дена, се надевам, ќе успееме да го расчистиме и да го целосно исчистиме теренот околу оваа дива депонија. Во реализацијата на целиот овој проект учествуваат покрај Општина Ресен и секторот за животна средина при Општина Ресен, учествуваат, значи, јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Преспа дрво Ресен, јавното комунално претпријатие Пролетер Ресен, како и јавното претпријатие Македонија пат и, се разбира, сето тоа под непосредно раководство на Министерството за животна средина и просторно планирање. По средувањето на просторот и целосното однесување на отпадот кој што се транспортира до депонијата за градежен отпад во непосредна близина на Ресен, општината во соработка со подружницата Преспа дрво ќе пристапи кон засадување на зеленило и дрва во овој простор.